Покриското село Горно Конјско беше затекнато безмалку празно, со мал број на жители уште при првата посета на телевизија Морис во веќе далечната 1997 година. Тогашниот впечаток ни беше дека жителите од Горно Конјско не изгледа многу тажни, со оглед на големиот број на напуштени или срушени домови. Донесов ни заклучок. Жителите од Конјско сепак се среќни и задоволни поради тоа што го имаат Долно Конјско. Модерна населба лоцирана на патот Охрид Свети Наум, на теренот каде живна и неколку стопански објекти, покрај многобројните ново формирани живеалишта. 70-те години од минатиот век е плодно време, особено на сметка развојот на инфраструктурниот дел. Време кога жителите од Горно Конјско, семејство по семејство, се спуштаа во ново откриениот рај за живење. Така, ако првото врзување со електрична енергија важело само за еден дом, собственик на електричното издвојување, наместо домаќинот, постанува ново формираната местна заедница, која во иднина ќе води сметка за секој ново печен домаќин. Со тоа животот во Долно Конјско постанува организиран. Здравко Трајчевски како председател, Лазар Трајчевски како благајник и Димитрије Треневски како секретар на местната заедница, домаќински го организираат земјишниот посет, кој секогаш го имале во собственост. Наредната раководна структура во состав на Ѓорѓи Петровски, Кире Трајчевски и Дим Кокуриновски поаѓаат по стапките на првите и неуморно работат во интерес на разобогувањето на подрачјето каде што живеат. Денешната местна заедница е трета поред, тие допрво треба да се докажат. За патот према рајот, за името на селото, за некогашната и денешната живеачка, ќе ни позборува 80-годишниот Лазар Трајчевски. Искажаните досега податоци за состојбата и на селото и минатото, редно е да се каже и за името на селото како го добило. По кажувањата во меѓусобните разговори на дедовците, сознанијата докажува дека селото го добило името последниот начин. А првите жители што дошле во селото, дошле како смеќери за чувари на овци, кај некои си чомбашија газда на стадо овци, кој бил од Грција, родом од Јанино, од Грција. И тој ја купувал планината од Галичица до Буково и доведел со негови ортаци и во планината. И тој земал изметјари за сите целокупната работа, за обавување на целокупната работа околу неговото стадо. И така, кога при комуникацијата на овие изметјари, кога ги прашувале минувачите и сретнувачите на успад, ги прашувала и власта, каде одите, тие му одговарале тогаш на турски, дека одиме не да ги дерстан конлари. А тоа на збор турски значи каде одите, на наше, значи одиме кај овците. И така од конлари дојдуват името да се вика целото Конјско. И така е дојдено името и према кажувањата на нашите дедовци. Населувањето и селувањето од Горно Конјско, од Долно Конјско постојат повеќе причини. Но за самата локација на местното постојат историски настани како името го добило. Здравје и панцир. Жителите од Конјско, од Горно Конјско, се населени на повеќе локации. На пет локации. Долно Конјско, кај што е сега, кај што седиме, населбата Исток, Ралостој, Свилара, Одмарејши и Свети Стефан. Во Долно Конјско постојат 127 жители, ова тоа е домаќинства, од Горно Конјско, во исток постојат 7 домаќинства,
Varalovce i 5 domaćinska, Svilara 11 i Sveti Stevan 6 semejstva. Znači, Sitao je početo se naseljeni na svoje mesto. Zato tova se tako je rasturjeno selo, duri do Sveti Stevan. A mesto od Sveti Stevan do Metropol, porano za vreme na 1536. godina, koga pominal Branislav Nušić, togaš selbata se vikala, popa mesto se vikalo Pancir, zaradi što na toj teren poginala neka golema vojska koji bile oblečeni u sinđirešti košuli i tije bile panciri i zato se vikalo mesto Pancir. Ovo mesto se odvijalo i u tursko to vreme, koga u tursko vreme za iligrensko to vreme postojalo kao što je sekao univerzitetsko domaralište kanal za snabdevanje na komitite za oruđe i potrebe materijal za osanijeto. Tako, na toj slučaj, toj kanal je nastanat jedan istorijski nastan kada je poginat sekretarot na revolucionarnata organizacija Naum Čakarov na 4.6.1903. godina. Vo poradi nekoj nerazbiranja pomeđu parolata, znači javkata. Je imali izgubeno i u toj slučaj nastanala ubistvo, ubijen je tuka Naum Čakarov i toj slučaj je tretiran od strana gorskoto načalstvo kako nesrećen slučaj. I tako i na Smirevski kongres je odlučeno po dokazite na svedočite i očevićite togašnji. I tako je značajno mjesto, a i zdravlje, kako što i na porano kažavne, kako go dobilo ime to, bolnicata kardiološka, da se vika zdravlje, pored toj germanski neko oficir, koji go ocenio kako mjesto to kvalitetno od vazduhot. На селбата Долно Конјско, во моментов, сега бројат 132 домаќинства, од кои 5 се дојдени од други места, други села, и така со селото Конјско има само своји 127 жители од Долно Конјско, а 5 се дојдени од некаде. Така, а изградени се 14 викенд кучички. И така, тие се користат 14 кучички во тоа. Целата инфраструктура, целата комунална инфраструктура што е потребна за селото, вода, струја, телефон и сите канализации, све што е праено од собствени снаги, со собствени средства и донаторство од градежни предпријатија кои помогна во изградбата како со материјали, така и со техничка потреба. А таа работа најпоче се одвива се за времето на првата и втората местна заедница. Како прва народна селска власт се јавуват во 1971 година, јесента, формиран е првиот режиски одбор од 3 члена на кој бев лично јас Тречевски Лазар, како одговорен и двајца членови Ламбески Лазор и Новески Климе за превземање мерки за изградбата и барање што ќе се може и да се заштитуват населението. Тето така остана до 72 година, кога 72 година повторно се формира местна заедница. Местната заедница создаде доста тешкоти и помеѓу Обштината, бидејќи не сакаше да даја како на дива градба, не сакаше да даја местна заедница, но поради некои околности, од каја ние не најдоден материјал самиот, во службен одвестник на гласник на Обштината, така на преседникот го укажав дека тоа постои, решено е и не може да ми површува и така, одлучи да ми дајте одобрење да прави на печат и формирана местна заедница. Така првата местна заедница започна со своите работи, а јас, како немоќен за економски, за изградба за своје живалиште, сметајќи дека најмоќно ќе можам да ја оправдам својата можност, да ја остварам својата идеја и да обезбедам за својето семејство, само во заедница со сите жители и да барањето ми полесне. И така заеднички настапувавне, каде
Струјата прво, како пријателски и познат во татко ми, и татко му на Никола Пашата, кој беше во то време во ЕМО директор, тој ми помогна за струјата и струјата е пренесла на моје име, така да се формира после на местната заедница и што секој ќе доеше и не можеше ништо да прави ако не платеше за приклучок и така. Без наша потврда не можеше ништо да прави. И така селото дојде во ред и сите беа ставени во положба на една, на едно место. Значи сите мора да дојдат на преку местна заедница било за ошто за овој градбата. Беа значи приморани. И така се организиравне и изградивне сите потребни потреби за селото кое денес се бројува меѓу најнапредните во околијата, а и дури и во републиката. Со канализација, струја, вода, телефони, кои градба беше преку местната заедница, а не директно секој поединец во поштата и во водовод. Сите поставивме вода во еден ден, градбата беше за сите приклучок во еден ден. Како што напоменав, не, дека на некој му пречеше името, што се викало здрави, а ние тоа го наведовме ради тоа што местото беше прочуено тука како новитет и беше познато за комуникација меѓу барањата, да ни служеше подобро. Меѓу тоа, ни тоа не попрече, стана за тоа потреба не смена нас од тогашната местна заедница на која бев јас благајник, каде бидејќи благајник од благајничкото место го завзедов ради како клучно место за кој за каде кај што се пари тука е силата и да раководам и управувам и давам очети бидејќи бев од струката. А председател беше Трајчески Здравко, а председател Димитрија Тренески. Ова е црквата викана Света Мина, Свети Мино. Бил египчанец, во Александрија е осуден во 304 година од страна на тогашните власти проповедајќи христијанската вера. И овај нашите овдека местани ги име земено како свој заштитник на селото и се слави целска слава на 24.11. секоја година во на тој ден. И тој датата не се менува. Денот може да се мени, датата не се менува. И во случајот секогаш црквата представувала центар за сите комуникации за решавање на сите судбоносни работи што било за тогаш за во време нарочито турското време каде турците не влегувале во црквите и тие сите свои решенија ги решавале повеќе во црквата и така и за време на
Илиденското востание и сите судбини ги решавале почето од црквата. Така, во тој случај, ова црква е изграда, постоела црквата, ушо со самото доваѓе на првите жители, но била мала во форма, така останала таа се до 1927 година, која 1927 година инициативата се превзела за изградба на поголема црква, бидејќи не одговарала просторно, и така изградена до 1927 година, 1928 година е осветена, така во која е формиран и одбор на терен, на кој одбор постои на јужната страна на зидот, се испишани сите зографи и сите учесници кои биле за градбата. Тоа е за црквата која слави целото село. Меѓуто, кога сме кај црквата за светците, тоа можеме да збориме. Во селото се славет, поред селска заслава, се славет две слави, кучна слава. Едната е Свети Харалампија, а едната е Свети Ѓорѓија. А Свети Ѓорѓија се слави негде околу 10% од селот, од жителите, а повеќето се од Харалампија. За кој светец? Кој светец погинал од тогашниот северохристијан, некој цар, кој во 202 година по Исуса го, како патриарх, проповедајќи христијанската вера, тој го поништил него. И така бил за Харалампија. Харалампија, нашиот тој заштитник, кој се 90% го слават во селото, тој во нашава околија и во републикава нигде не го слават. Едино се слави, само таа слава има цркви само во Грција, за кое не можеме да потврдиме за првите наши жители со верските закони од каде се тие дојдени поради таа слава. А Ѓурѓов ден веќе тие за Ѓурѓовци се слашо слават, тие се дојдени од битолските сами поправо меѓу Крушово и Битола, некое село Утово. Отаде дошол некој за кој е Тодор, кој се викал Тодор, а и тој дошол овде, имат препоставки. Едни кажува дека дошол бил присвоено како дете, а едни кажува дека дошол како возрасен за говедар. Едните кажува дека е присвоен, а другите кажува дека дошол како говедар и тука останал. И во случајот, тој се задржал кучната слава Ѓурѓов ден и така, поради тоа, се смета дека тој возрасен бил што тоа го направил, си ја зачувал својата верска по верските закони, си ја зачувал кучна за слава. И истото си го продолжуваат нивните неговите потомци и натака и сега. Си го слават денот. И така се тие денови заштитниците на Свети Ѓорѓија бил и тој уништен 303 година по Исуса Христа и тој го имат на повеќе места, бидејќи тој погинат на 6.5. во некое тамо место, за сега, за кој може да се сетиме, а тој го имат на повеќе места и се слави повеќе пати, ради тоа што се градат повеќе цркви на име Свети Ѓорѓија и така, че осветувањата се празнуваат, како и летни, и зиме, и така. Е, тоа е за Свети Ѓорѓија. Меѓуто, за жителите, за првите жители, слаби се некако податоците за кои може да потврдиме да откаде се. Покажувањата на старите дедовци, очујено, и по еден податок од првиот попис извршен на Турската империја тогаш на власт, дојдуват попис извршен во 1583 година, во кој попис е извршен на во 8 тома, во тие 8 тома, во првата книга на страна 139, пишува за Конјско дека постојало тогаш 33 мажи, од кои 5 биле неженети и биле 26 домаќинства со 135 жители. И во тој случај, тоа дата постои од тоа. Меѓуто, за потврдувањето дека селово постои во 14 век, податокот го дават, постои во манастирот Свети Стеван, каде испитувачот на пештерните цркви, господинот Гоце Журата Ванѓеличин, го
и испитувал и кажува дека таму постоите вистински постоите податоци, лично сум ги видел и јас, постои, се потврдува дека постои од 14 век, бидејќи го тогашниот манастир од Свети Стефан е помогнат од страна на жителите на село Конско во градбата на иконостасот и во градбата. Тоа го изградиле селото Конско, Шипокно и големата варош од Охрид и селото Горица кое е било изселено за време на бившата кралска Југославија заради морнарицата. И така се тврди дека Конско постои како село од 14 век. Еден случај имаме ево за разлика од сите православни христијани, во Конско се славит примерно Водици. Водици се славит како историски ден кој е за настанот кога е водена борба во селото, кога дошол војводата Христо Попов, војводата од Велгости кој водел со својата чета од 17 души, дошол на денот Водици кога се славело славата Водици. На денот кога се собрале сите, биле собрани за ручегот, тој дошол и на браќата му собратил, браќа и сестри, денес ке ќе ручаме заедно сите. И тогаш, меѓуто, стражите кога биле поставени и стражите дојду до табер, дека селото е сардисано. И на брзина го пробиве обрачот преку поленката, преку селото и трчање војската по ними се стретнува во средината меѓу Елшен и Конского село, во местността Шумјакон, каде што тука водена борба од 33 сати и тоа било на 19 во еден по пладнето околу 1 сатот и од тука траела 33 сати борбата. Во случајот тука настануваат погинуваат 8 поправо 7 души на место, а војводата Ристо бидува ранет, меѓутоа војводата Ристо му придошла помош од Војводата Митре од село Елшани со својата чета кој исто покушал да му даде помош и за таа помош тој дал 5 души тука жртва, меѓутоа војводата Христо не сакал да излезе жив во тоа место, не се предава рекол и останал тука и турците го фатиле и му е пресекле глата и ја шетале глата низ Охрид како прочуен војвода, тие имале страх турците многу и го сетале ни чаршија по улиците и викале Улди папас, значи умре попот. И во тој случај турците се увериле дека попот е умрен. И така од тогаш навака, од 19 до 25 на населението е вршен голем терор на село Конско и Елшани. Бидејќи Елшани и Конско секогаш се работувале и сега и во сите настани биле заеднички и решавали сите работи. И во тие од 19 до 25 се биле потерани по затвори и тројца умреле во затворот од теророт. Само не се знаат од кое село биле тие тројцата и така дојдуваат до наредната година. Жителите на село Конско донесуваат одлука кога дошло на денот да се слави, требало да се оди и на задушан му се прави на умрените, а и да се оди и на Водици, тие одлучиле да заеднички го направат ручегот, бидејќи двата ручели ги соединиле и за тој ден кај нас на тој ден жените носеа носија, во старата носија дури носеа, одеа во џубиња и опашани бовчи и со шами на главата црни и на тој ден секој кој е ожалостен во текот на годината може на тие гости да оди. За времето на славењето, кога се славеше празникот селски на Свети Минов, секога сите свадби се изведува на тој ден порано. Никој не правеше кога годе вако сватба, се чекаше цела година. И на тој ден се преја 5-6 сватби и ред тежок беше ред. Ред беше тешко, беше ред дура се доеше да се венча невестата, а надвор се вија ора овде ка ново место пред црквата, дел тамо, сегде ора. И во случајот така се идеше и со конјите. Сватбите се беа и невестата доаѓаше до црква со наконја, не како сега пешки, тоа е наконја и сватовите и зетот и невестата, братимите наконја идеа. И во случајот можа тие
тие деверите, овај све, братимите да заврте три пати околу црквата и невестата да влезе натре да се венчат. И така натре венчавањето се вршеше од страна на попоите, кои попој иде од манастирот Свети Стеван. Манастирот Свети Стеван беше како матична служба, што е сега во државата, така беше и манастирот Свети Стеван на овој терен за селава Конјско, Елшани и Пештани. Сите тука се вршеа регистрации и сите работи. И податоци беа сите за крстек и едно друго. Но за жал, за време на окупацијата, италијаните го заседа манастирот и целата архива изгореа. И мора народно-освободителната власт повторно да прибира податоци, секој кој како ќе каже, и да се запише поново. И така се обнови наново матичната служба за овие три села. Ова е првото школо кое е отворено во село Конјско. За време на Балканските војни, кога новај терен вамо биле нова страна, која фронтот се водел, биле бугарите, а другата страна биле французите. Меѓуто, одека бугарите отвориле како браќа наши, Дебек, биле отвориле школа да ја описменат браќата българи. И така, ова тога служило и некои луѓе од тие наши жители се описменили во овај простор, кај што е сега. А после таа школа завршила со време на Балканските војни, после таа е користена просторија како селска просторија, а за после Втората светска војна служеше за продавница селска. Отворена беше прво задруга, после е презедо некои трговски организации како Охридска трговија и така се остана до 1990 година на работа како продавница. После со иселувањето на жителите од село Конјско, продавница отпадна и така се преде, други се отвори друга продавница долу. И тоа беше за ова просторија. Ова е втората школа, изградена во село Конјско, после Првата светска војна од страна на Кралевината на Југославија, на крал на Караѓорѓе Петровиќ Александар. Оваа школа изградена е према моите сознанија, како бидејќи ја бев во втората генерација. Оваа школа изградена е во 1929 година, почнала со работа, така. И во тоа време изградена од страна на српската власт за описменување на целата настава што се одвиваше на српско-хрватски јазик, целата материја, било историја, било све и се краснописи и сите работи што се одвиваа на српско-хрватски. И првиот учител беше црногорец, се викаше Новица Меденица. Однаген тој како млад беше ереген во тоа време, беше доста вака комуникативен, беше тоа, со него јас учи само половина година, после него го замени еден наш македонец, просрбин, некој така србоман, што викаме, некој Андон Чупич од село Дренак према Дримкол тамо. И тој остана све до 1941 година, до капитулацијата на Кралската Југославија. Која капитулира школата бивша Југославија, тој замина и после, за време на окупацијата, овде Конјско потпадна под италијанска територија и Конјско потпадна под гранично село, бидејќи беше границата, во Свети Стеван се потегаше северно покрај Шипокно, а бугарите од Торце Николов на во школата има караула Верестово. И така преку планината одеше деседове до селото Царедвор. И во случај за време на окупацијата ова школа не работаше, бидејќи не беа заинтересирани и тогашната власт. И тогашната власт не ги интересираше ништо од страна италијаните, а
не видев слуги, па што беа албанците, и тие уопште само гледаја кај има нивно население. За ова население не водеа сметка и така школата остана све до 1945 година, до ослободувањето, школата не работаш. Од тогаш, навака, све до денеска работат на начин мајчин јазик, работаше, но со времето на завод, на заборав, на селово, напуштајќи го селото, настана и рушење на рануирање на школото и така дојдена до ова состојба. За која состојба? Не е само виновна градбата, виновни се и самите жители кои започнаа нарушувањето за неговото распаѓање. На ова школа се има десено еден случај со одредот Даме Груев, кој е формиран на планината Бигла на 6.6.1943 година и како тако, да биде ударен, добио задатак на 9-ти да се подели на две ударни групи партизани, да едната група нападни карабинерската станица во селото Курбиново, а втората група да нападни италијанската погранична единица во село Конјско-Охридско. И тоа е извршено на 9-ти истата година, извршено во ова село, за кое село, дојдувајќи одредот во село Елшани на 9-ти, негде околу 9 сатот и 10, и останува цел ден со митинзи и гора, останува цел ден, а през дента активистите на село Конјско извршуваат кинење на линиите према Свети Стефан и према Пештани и одредени беа стражи за чување за време на борбата, кој каде ќе биде. И за време на борбата чуваа активистите. И вечерта, негде измеѓу пак 21 сатот и 22, дојдуваат одредот од село Елшани и идејќи ни селото, на крајот на овде, негде измеѓу, негде околу 200 метра, стигнуваат еден од граничарите, кого го заробуваат и го слекмуваат, земјат корната облека и го пуштат бос и му наредуваат да дојде кај нивните другари да им каже дека се предаат, бидејќи ќе бидат сите уништени. Со тоа тој предлог не го прихваќат, одредот дојдуваат и борбата е прихваќат и почнуваат борба негде околу пола сат, али стражните јавуваат дека е свирано на една единица која беше бугарска стационирана во Горица и таа свирала узбуна и да не настане некоја поголема катастрофа, одредот го напуштат положајот и заминит за базата нагоре во планина угоре за Асан Джура. И така, за сметка на тој настан, имаме ова година изградено спомен плоча за тој случај, кој го одбележува тој настан, за сеќавање на нашето поколение, за воилнина да види, значи, сеќавање како нашето село било револуционерно не само во првата, во Илигденското, него и за втората светска војна, и со борци, и со сите свои снаги имат учествувано и позадинци. А најголема улога тогаш представуваа како најголеми центри за обавештајување и за искрена на одредите бачоите кои беа најпоче, сите бачои што представуваа за Охридско и Ресенска околија, сите беа барани од Конјско како почуени мајстори за обработка на млечни производи. И во тој случај бачилата игра многу клучна улога за секакви звештаи и храна доставување на одредот. Е сега во непосредна близина негде во горе во планинава од нас исто така се најдуваат едно место проп, една дупка од негде од сотина метра глобочина кој е тука е фрлени се двајца турци од пештанлите кои комитетот показна ги она да ги казнил и убил Никола овој поправ Коле Митрески Лајче, викан од Олшани, кој едни од гутепал со кундак од под куќата, много освестил само, и, а пак задатак бил на нашиот комитет од Конјско да му најди место и тие го земат со конј одет од Чипок, од Елшани и преку планината завиени во некој текстилен предмет и го носе да се не види крвта,
и го однесе до пештерата горе и го фрлет првиот и растоварат од коњот, а едниот овој што бил Джелил се викал, овој во вода што бил поголемио, Джелил не бил, тој бил несвестен, а бил жив. Уште и сметал дека ќе го ќе фрлет и ќе избегат, ќе се спасит. Ама на таа страна кај што бил, тој бил покојни ми од дедо Трајче, кој му некој на моментот го фатил за нога, аман Трајче, остај ме, а тој дедо ми станал бе во куќе, живо уште, и тој зема терен камен со камен, го доопервит и го фрлет истото и тоа место се вика Зелено дупче, кој го знаете од старите, може да се сетат каде тоа се најдува. Ова спомен, ова спомен обележие е изградено на 5 или 4 јуни оваа година. Во знак на за нападот на одредот Даме Груев, на која градба на тие денови учествува како мајстор од Албанија, од Пустец, Спире, и јас лично како учесник од НОП и како председател на Сдруженијето на борци, работници беа Драган Трајчески, Васе Трајчески, беа и другите, имаше едно дете од Милевци, по име не може да се сетам за него, така во тие два дена споменикот се беше изграден. И така, на негде на седми ние дојдовме одека, го е поставивне плочата, каде се поставивне и фотографии за истиот и така, и ова спомен обележе ќе го символизират тој напад за сеќавање, за долго сеќавање на нашите потомци. Голема благодарност на нашите донатори кои донираа за изградбата на споменикот за нападот на одредот Даме Груев кај школото Горнокоинско, кој скоро го подигнавне. Исто така имаме голема захвалност на Обштинскиот одбор на Сојуз борци во Охрид како донатор за изработката на плочата. Исто така благодарност на местната заедница на Долнокоинско, која даде од своја вредност од 500.750 динари. Исто така, како донатори доаѓат второ име, дојдов и јас со 3.000 динари. Исто така, даде Гроздановски Лазе 1.800 динари во вредност на материјал и помош на во градбата и една тура пренос на материјалот за што се пренесе Бранко Лазарески. Тие беа, значи, пет мина кои донидавне за изградбата и доплати. Не остана мал дел кој, за кој мислиме дека ако не се добие, ќе остане на моја сметка, ако не дојдеме за средство. Тоа е, значи, за благодарността кон нашите досегашни помагачи што помогна спонзори. Редно е да се каже и еден случај настан за однос на втората школа кој беше учител на еден Црногорец, Новица Меденица, кој во почетоците јас работа поправо изучив, учив само пола на година со него. За со него настана еден случај за време на Сремскиот фронт, кога беше втора светска војна, кога бев на Срем, како учесници во таа борба, остана на мојот другар, кој беше имен со мене ученик, во, за неговото време, кога беше учител, како во штабот на дивизијата, беше во автоматската чета и тој го заробува, кој навраќа, поправо, по завршетакот на војната, добивне налог 48-та дивизија да замине преку Босна, преку планинијата и да изврши претес на планината Мајевица. И во планината Мајевица беше заробен овој господинот учител Новица Меденица од страна на овој на Климе Фулковски, кој беше мој другар за времето на учењето. И така, во испитувањето на податоци, по земјање на податоците од страна на безбедноста,
А чул го чул името, но тој како лик, ликот го имал изменето во поради староста, обелен и така и наведнат, и погрбаен. И ослушањето на името тој се возбудил и така нешто го досетиле и тој рекол дека тој не го го препознал. И во тој случај овој го прашувал од осна, му рекол зошто така е покасно ќе разговарам. Кога покасно завршиле со тие податоци, му кажувал дека тој беше учител кај нас и беше вако и тако. Дали правеше некој зло такви работи? Не. Секако млад човек, како и секој млад, имаше некои случаи, но не се одразија толку негативно. И така тој бидува то човеков со тој случај и ослободен поправо од стран на, на безбедноста, на, на, држа, на озна поправа речено и предаден на локалната тогашна местна власт, тоа немаше, него беше КНОИ, Народната одбрана, позадина и така беше, значи, спасено животот. А некои што беа со лоши последици беа ликвидирани. Јани би беа стационирани на овој дел, на северниот, на крајниот северен дел, кој представуваше како беа простори две соби кои би служеа за сместење на, на фамилите од учителите. Меѓутоа, во тој момент кога отворена борбата има импровизиран од камен направено бункерче и оттука со пушковите тие се орадуваа, се бореа оттука, а нашите беа одредот имаше опколено околу. А на дента, наредниот ден од кога прескина борбата, дојде еден батальон на војска која со наредба од командантот на Поградец дојдува тука со наредба да испитат работата, во колку се утврди дека учествувале некои жители од селото, селото да биде изгорено. Со тоа има донесено, за кој очевидно ја ги видов, донесено 4 канти со гориво и за кој му се рапортира на довајањето, му рапортира тој командирот на единицата и дека од целото тој што беше заробениот кажал дека немаше нико од целото, ни еден, зборува сосем на друг јазик, како диалект, по диалектот зборува башка. И немаше, сите луѓе ги познава од целото му. И така селото беше спасено да не, да не го запалат. И селова наше на, на втор пат тој е дека е спасено и за време на турското за Илигденско стање, кога борбата е водена од страна војводата Христо, не е запалено, а и сега исто, значи, така е спасено два пати од пожар, од изгорување. И колку да попушта училишната зграда на завод од времето, иницијаторот Лазар Трајчески со потегот за спомен обележјето ќе задржи нешто на овој простор. При тоа не смее да се заборави дека активностите за описменување на подмладокот целосно е решено. Овој пат во Долнокоњско, во училиштето Питу Гули, кој на некој начин важи како историјна паралелка на Пештанското основно училиште. Навистина работи со скромен број на ученици, но тука се, во родниот крај, се описменуваат на ист начин како и нивните предци. Лазар Трајчевски, меѓутоа, пак не враќа на спомените од старото огниште. Овој пат на селската чешма, која од секогаш представувала живот за сите жители од Горнокоњско, а и денес за малиот број на останати. Додека ние во првата посета на Коњско, створивме визија како на истата доаѓаат млади моми и невести и безмалку се среќни што ќе причекаат за да се наполнат стомните, користејќи го времето за разговори и сознанија за се она што се случува. Господинот Трајчевски ни раскажа обемна историја за постоењето на истата. На ова чешма сите свадби што се праја, обичаите беа невестата секогаш во понеделникот се носеше на чешма тука, се изведуваа со невестата, се изведува на свекорот му, фрла пепел во рацете, па таа му туриват, за да умори, тете те умори, невестата така. Сите свадби беа овдека, се носеа на полнење невестата да, на вода да наполни. Ова чешма и беше импровизирана со корита, дрвени и беше поприродна, али пошо беше помал бројот на жители, некако ги задоволуваше. Покасно се стозеде на иницијатива негде 60-тите години и
од страна на Национален парк, каде бев се на група, дадоа налог тогашниот тогаш од Национален парк да испитиваме вода. И отидеме да избараме, сега кажу, постоја води нагоре од овдека на налево од нас, отидеме баравне на повеќе места, негде овде у близина, не ни губњења овде кај плевните, најдоне обилна вода, и со која ма зафати времето јесенско и така некој продолжи ја после пак, и така таа е собрана вода, собирана и каптирана, има резервар, каде сега, поради малиот доток на вода, чашмиве се сега затворени со шибери, за да може да се акумулира вода, да може барем овие жители што се тука. Меѓуто, и поред таа чешма, во село постоја доста голем број на бунари, почнувајќи од 3 метра глобочина до 9 и 12 метра глобочина. Скоро може да биде негде околу 40 бунари да имаше во село, имаше кога се служи, ама таа вода ги натера селаните и причина беше и водата што немаше доволно нито за луѓето, нито за добитокот. Така мораше да се оди за добитокот на надвор од селото, на подалеку, кај ше постоја чешми. А во случај сега, за таа чешма, на која остана како селска чешма и која служи како тако изборно место за сите, за договори, преговори, шали и друго, на тоа место е исто така поставена и спомен плоча на нашите паднати борци за време на народно-ослободителната борба. Таа четворогодишна борба, кај нас се погинати 6 наши другари, кои дадоа своите животи за подобар живот и подобра иднина на нашето поколение. Во таа народно-ослободителна борба, од ова село излегува 45 души борци со пушка во рака, а од кои исто така беа 7 ранети, беа повеќето на Сремски, учесници и на Сремски фронт, каде што бев и јас како ранет, прво бев ранен на Буково, овде за последниот напад на Охрид, со тие 26.000 германци кои беа, кои бев на обезбедување на бригадата на Буково, каде бев и ранат и останав во десното крило, бев за малку заробен, бев, али зарадувајќи го животот, бев само успеа да само да бидам ранет. Меѓутоа, исто така, во таа народно-ослободителна борба, во почетокот уште на одредот, во 43-та година излегло на 5-6 души наши другари од Удека, жители во одредот Даме Груев, кој одред, за показно, ќе кажеме, како направи исто така историски успомен остана и денес да имаме спомен обележе од него. Тоа беше за народно-ослободителна борба, кој исто така до крај на војната дојдоа негде околу 80 души и позадинци. Имаше исто така активисти кои работеа уште од 1943 година, дури и од 1941 година имаа првата акција која извршија браќата од Кушевци, Димко и Ѓорѓија и Трајче, кои првата акција се сметаше дека е таа некоја криминална, не знам ваква така, но заврши 40-та година во мај месец во базата на одредот во местото викано Воденабука. Кај што беше одредот, беа однесени тамо чебиња, што беа земени од стапот на граничниот стап на село Лескоес. И така тоа заврши како за вистинска намена, кој моментално е најдобар, најконзервиран и заштитен, од каде се зема вода за сите обреди во црквата што се обавуваат, за мијење при закопи и едно друго сите работи, за мијење вода на црквата, одржавање хигиена, одувка има хидрофор и за хидрофор е спроведена водата во црквата и така се обслужува црквата со вода. Тога живееме компанија од 25 души, во ние ми беа 12 деца, за кои одвече се правеше распоред за сите работи кои кај ќе оди наредниот ден и така се обавува сите работи организирано. Навече еден беше главатар, сите што се печалеше све, се печалеше само за работка, само за едно парче, леп, друго не можеше ништо се постигне. Исклучиво животот беше од сточарство и земјоделие. Ретко ги имаше занаети по некој застапени, али од тие занаети имаше појче шараджи, бачои,
како што беа и дедо ми, и трикој ми, сите беа за нече бачој. И татко ми беше меѓу првите бачој кој правеше и кашкавал за време на бившата Југославија кај Кулјановци, кај некој Коле Кулјан, тамо кај Пендиковци, по планината Джафа. А овде е местото каде што се родил јас.